Разговараме со еден од учесниците на 57-то издание на Меѓународната струмничка ликовна колонија, тоа е Тони Чатлески, кој ни доаѓа од Прилеп. Господине Чатлески, каква е атмосферата на струмничката колонија? Дали сте прв пат овде? Кои се карактеристиките на колонијата годинава? Па, мислам дека сум четврти пат на оваа колонија, зашто не сум пати. Предминатата година бев предходно, значи четири пати на оваа колонија сум, така да... Она што е како организационен процес секоја година е успешен. Значи оваа година и покрај она што ги имаме како еден огромен проблем и хендикеп, тоа е ситуацијата со пандемијата, сепак еве организаторите на колонијата смогнаа сили да ја организираат и во вакви услови, со тие протоколи кои се предвидени, и во такви услови стварно има амбиент за творење, така да се надевам дека ќе биде и она што ќе го представиме успешно и оваа година, и дека ќе биде сите задоволни. Доаѓате од Прилеп, од градот кој исто така има стара колонија, Струмичката и Прилепската се најстарите колонии во Македонија, ако не и на Балканот. Можете ли да ни направите некаква компарација од тоа како се одвива колонијата во Прилеп, ќе ја има ли годинава, сте били и на други колонии, една мала компарација? Не сум запознаен со организационните услови на ситуација на Прилепската колонија. Реално немам некој контакт и не знам како што се случува. Гледам дека малку е по пасивна организацијата за разлика од оваа колонија. И така да немам што да кажам за тоа, за други колонии да, најстара колонија на Балканот е колонијата Сичево од Ниш. Таа од 905 година ја има формирано Надежда Петрович. Да, меѓутоа, меѓутоа станува збор за колонија во континуитет. Така, да. Да, точно во континуитет. Значи, сепак гледам дека најголем ентузијаст излегува оваа година струмичани и се надевам, значи и Михајлово колонијата во Кавадарци, мислам дека и таа ќе се одржи некаде од 20 август, а другото веќе стагнира. Тоа е проблемот, се не знам, најверојатно се работи, може би за страф или не толку голем ентузијазм. Битно е дека оваа колонија се функционира, ние тука идиме, твориме, се дружиме и ќе оставиме нешто што понатаму ќе не бележи нас и струмичката колонија и струмица воопшто. Колку струмица е за вас како ликовен уметник е инспиративна, на што работите во моментов овде? Ова јас го работам, она што го работам и во моето ателје, значи овие циклуси кои се ги имам, значи само ги надоградувам тука, значи деликатно е да се одвои сега она што се работи во моментално во своето ателје и после да преминем на друго тука. Нормално треба да има еден континуитет и така да си го продолжувам тоа секоја година, се надевам дека е поразлично затоа што јас менувам од циклус во циклус. Но сега е ова што го работам последниот период, значи и во моето ателје, така да тоа е еден продолжеток на циклусот кој го работам. Кои се мотивските определби на вашето сликарство актуелно? Мотивските определби се имагинарни, значи она што се случува во мојата глава, во мојата фантазија, мојата посвест, она што го сонувам, она што гледам буден што сонувам, значи така да сето е она што во основа емоцијата е она што ја чувствувам. Значи сакам да го правам, сам чувството пред се мое. И кога би не влегувал во објаснување на самото моје стикарство, тоа би требало со сати и сати. Во кратки црти, значи се работи за потрага на убавината во имагинарното. Така. За самиот крај ви посакувам успешен престој во Струмица до самиот крај на колонијата, да бидете плодни, расположени и убаво да се дружите овде. Меѓутоа, имам едно прашање кое е неминовно во вакви прилики. Како се снаоѓаат ликовните уметници, како се снаоѓате вие во овие неколку изминати месеци во услови на пандемија од COVID-19? Што работите вие, ликовните уметници, во ова време не време? Нас не беше преубо. Значи, изолацијата за нас е прекрасна работа, е тоа што се спубликуваме самите во себе си, го работиме оно што предходно. Значи, ликовната уметност е едно нај... самостојните уметности, индивидуални уметности, така да нешто посебно таа изолација не погоди нас. Само малку ни побогна да не се секираме дека надвор се случува нешто, а ние сме затворени во ателието.
така да се не беше нас потполно исте како и предходно. Да, меѓутоа во поглед на споделувањето на ликовното творештво со консументите, добро, се неколку месеци може да се издржат. Точно е тој период да можеме ние да се припремиме да после тоа се представиме. Оти сепак стикарството не е брз процес, него малку подолг процес, така да за да се припреме на вистински професионална изложба минимум од години по две. Така да тој период нас не треба, за да таа изолација не треба, за да можеме студиозно да седнеме и да припремиме на сериозна изложба.